Пратеничката група на Вреди се подели на две. Сегашниот состав ќе брои девет пратеници, меѓу кои се Африм Гаши, Аднан Азизи, Беким Ќоку, Калтрина Бекири, Имерлие Салиу, Саранда Имери, Фериде Хаџиу, Мерита Колчик Коџаџику и Беким Сали. Координатор ќе им биде Беким Ќоку. Претседателот на Собранието откри дека им било понудено на сите пратеници да останат во пратеничката група. Знам дека е понудено на сите пратеници да се потпишат. Нормално, ние сметаме дека тие пратеници кои ги добиле гласовите преку коалицијата ВЛЕН, треба да останат во ВЛЕН, но одлуката е нивна. Ако Алијанса за Албанците се одлучи да пристапи кон друг политички пакт, тоа е негово право. Досегашниот координатор Халил Снопче од Алијанса за Албанците деновиве не одеше ниту на координации во Собранието. Вели дека веќе има пет потписи од пратеници кои му остануваат лојални на Таравари. Министерот Лимани пак смета дека ова не е конечна бројка. Очекува дел од пратениците да му свртат грб на Тараварија и други од коалицијата Европски фронт да се приклучат кон владеачкото мнозинство. Ако тие мислат дека се комодни на тоа дека дел од пратениците на Алијанса на Албанците поминале кон фронтот, се погрешни, бидејќи дел од нив ќе останат со владата, но да се сигурни дека и најмалку четири од пратениците што се денес кај нивните редови ќе поминат во делот на владината коалиција. По овој потек на Вреди се очекува и од крилото на Таравари да достават свој список со пратеници во Собранието.